втор случај на опасниот индиски сој на COVID-19 е регистриран во Македонија. Станува збор за пациент кој бил хоспитализиран во приватна клиника во Скопје. Од каде се заразил со опасната мутација, за сега не се знае. Информацијата ја потврди министерот за здравство Венко Филипче. Тој смирува. Епидемиолошките анкети покажале дека немало поголем ризик и потреба од дополнителни мерки. Ние имавме пред два дена состанок во рамките на Берлинскиот процес со германскиот министер за здравство и сите министри за здравство од регионот, наш на Западен Балкан, разменивме некои искуства во однос на барањата за патување и така натаму планови за летото, стравување од индискиот сој или таква некоја евентуална нова форма на мутација која што може да биде позаразна од сегашните актуални, постои насекаде. Но што е многу битно, дека буквално сите вакцини штитат од тешка форма на болеста или од смртен исход, дури и од таква мутирана форма на вирусот. Нема опасност од тој втор пациент кој што е откриен? За сега и епидемиолошките анкети кои што се правени покажа дека некаков ризик, а со тоа и некаква потреба од некакви дополнителни мерки, нема потреба да се прават. Првиот случај на заразен со индискиот сој на коронавирусот беше откриен на почетокот од јуни. Тогаш надлежните обелоденија дека пациентот пред да стигне во Македонија престојувал во Ирак. И таму, десетина дена се лекувал од коронавирусот. Штом стигнал во земјава со возило на итната помош бил префрлен на болничко лекување во приватна болница во главниот град. Неодамна во Македонија беше детектиран и случај на нигерискиот сој кај полковник на Арама, кој што заболел на мисија во Централноафриканската република. По 22 дена на инфективната клиника, тој беше пуштен на домашно лекување.